Тоа е проблем веќе секое лето, затоа што училиштето за време на летниот период не работи и хигиеничарите што се во тој период во училиштето работат само прва смена. И така да тие не сакаат да работат и втора, и иако им кажавме дека се спремаме за олимписки игри, дека тренерот беше спремен да плаќа посебно човек само да ни дадат клуч да користиме салата. Саат и пол-два ништо повеќе не баравме, но тие не се согласува, но подоцна тренерот успеа некако да издействува и успеавме да земеме салат. Тука не подразбира, например, подготовка или припреми само еден месец пред Олимпијадата. Вие не може да се подготвувате еден месец пред Олимпијадата и да направите врвни резултати. Тука во прашање се многу години уназад, каде што треба да се вложува напорни тренинзи, надпревари многу, но пред Олимпијадата имавме специјални припреми, имав припреми две недели во Грција, бев исто така две недели во Чешка и финалните припреми ги направивме тука 15 дена пред Олимписките игри. До сега јас немав никаква финансиска подршка од Македонскиот Олимписки комитет. Тие пред Олимписките игри ни дадоа еднократна финансиска помош од 100.000 денари. И немав никакви други примања оваа година, ниту од една институција, ниту никаков спонзор. Но се надевам дека сега после Олимписките игри со тој резултат дека има поголема финансиска помош. А подготовките на кој одевте? Тоа кој го финансира за да одите на подготовки? Еве на неколку места, например. Така, тоа го финансираше мојот тренер, се од негови лични средства. Се надевам дека после се вова дека институциите ќе вложуваат повеќе во спортот и дека ќе имаат повеќе свест, дека сакаат резултати, но нема финансиска поддршка и услови.